Sina i Svetio Duh. Amin. Pozljubeni po Hrista Boga, braći i sestri, Dineska Svetata Crkva Božja i prazuva trite stolpovi nezini, vrstije tri ličnosti Svetata Crkva Božja go postavila svoje to istorijsko postojenje nizvekovite, imajki go Hrista Gospoda za kamen agolen svoj. Tije tri ličnosti se ličnostite na Sveti Vasilij Veliki, arhijepiskopot na Kesarija Kapadokijska, Svetiot Grigori Bogoslov, či praznik Minatata Nedjela go slavevme, arhijepiskop na prestolni od grad Carigrad, i Svetiot Jovan Zlatoust, arhijepiskop na prestolni od grad Carigrad. Golemi svetila, nezaodni svetila, ne može da se zamisli nivno to postojenje to na Svetata Crkva Božja i nezinata bogočovečka filosofija na živenje, bez ovdje tri bleskavi, oboženi od Duha Svet i postasi čovečki. Dedeska praznikot na trite arhijereji je praznik na katedrata popatristička filosofija na koja što ja imam čest da predam. No današnji den je i den на просветата во многу православни земји и народи, како што е нашиот соседен, грчки православен народ. Во меѓувреме, без Божието пристигна и таму, па можно е празникот на грчката просвета и образование да не е денешниот ден. Но се се надевам дека е и дека ќе остане за секога што е. Пораката што денешниот ден ни ја дава нам сите православни христијани е следна. Да не се делиме на Павлови и Аполосови, на Јованови, на Василијани и на Григоријани. Туку сите вкупје заедно да бидеме само и исклучиво Христом. Оно што ве става пред избор помеѓу Христос и кој било друг човек, во уште по мрачен избор помеѓу двајца луѓе, тој, браќа и сестри, се раздор во Светата Црква Божја, го разградува незиното свето единство како богочовечки организам и како синтеза на небоземните тајни. Овој празник всушност и така настанал. Христијаните почнале да се делат меѓу себе така што едни навивале за Свети Василиј, велики сметајќи го за најголем богослов и пастир на црквата, други тоа го правеле со Свети Григорий Богослов, а трети со Свети Јован Златоуст. И потоа Христос Бог
ни даде дознање на сите дека тие тројца се големи во Христа Господа и зарад Христа Господа, и големи се затоа што не приведуваат кон Христа Господа. Истото треба да го правиме и ние денеска. Да не се ставаме пред изборот, реков, помеѓу Христос и отец Стефан, помеѓу Христос и архиепископот Стефан, помеѓу Христос и митрополитот Тимотеј. Сите што тоа го бараат од вас, ве водат по патот на пропаст. Ние, православните христијани, не имаме друг избор и не сакаме да имаме друг избор освен Христа Господ. Постоиме, не има, дишиме и живееме за Христа Господа, бидејќи од Него ни доаѓа сиот живот и сето постоење нам и на светов во кој што живееме. Ве молам жестоко да се борите преко се, против секој обид. Кој годе да сака да ве дели, да ве поделува по овие несакани, не црковни, не еклесиолошки, не љубовни основи, кои што се чисто човечки, резултат на човечката прагма, резултат на човечкото користолюбие, на човекот разгорен од страстите своји, кој што и Христа Господ и Светата Црква Божја ги става во функција на своите собствени интереси. Ако постапиме како што постапија светиите ерарси и народот Божји по прашањето на трите столпови на црквата, Василий, Григорий и Јоан, Господ ќе ни се радува, црквата ќе биде тоа што е и за што е создадена од Бого човекот Христос, кој што и е глава, а таа нему тело. А ние органи на тој богочовечки организм, кој што треба да функционира безпрекорно, совршен, имајќи го совршенството на Отецот за свое, за парадигма, за собственото совршенство. По молитвите на денес Авелите, Свети Отци на Црквата, Василий Велики, Григорий Богослов, Јоан Златоуст, да се утврдиме во верата Христова, нам дадена преку светите апостоли, поради што со право велиме дека верата на Црквата е верата на светите апостоли, која што треба да ја исповедаме, како што денес славените ја исповедале, без погрешка, без додавање, без одземање, онака како што светите отци на двата големи икуменски собори во Никеја и во Цариград 381-та и 325-та година не научија. Така да ја исповедаме таа вера и нашиот живот да го усогласиме со таа вера. Ортодоксија ке ортопраксија, вели на едно место Свети Василий Велики. Да се исповеда православно верата на апостолите, ама и правилно да се живе во согласност со истата таа вера. Тогаш ке не препозна како православни луѓе и ке го уживаме респектот, почитта на сите граѓани на ова наша земја, без оглед на нивната религиозна или каква друга определба. Зашто секој сака да го познае Христа Господа, имајќи пред себе си жив пример. Та ние сме затоа повикани, да сме живи примери, доказ за можноста верата на Светата Црква да се претвори во дело, во живот, во животот на оние што ја веруваат. Амин. За многу години. Честит празник.